ambrosio me cerca divko peat angeli ljubo božja se toči ljubi sine ne sopiraj ljubi prosti pobeduvaj Božja volja prifati kedi služat angeli i ke pojdam v nebesa duša moja Hristova tam uodam prugore Hriste Bože kaj tebe tam uodam prugore mir vam tatko moj oče nebesen ti koji sozdade se ti koji davaš život zdifi se ti koji ne vozljubi go dade tvojot sin Isus ti koji ne povikuvaš preko Isusa Hrista dojdete pri mene site izmoreni i obremeneti i jas keve uspokojam eti i deneska dojadjam kaj tebe dojdi vo mojeto srce Господе Исусе Христе, го повикувам Твоето име, им простувам на сите, никого не осудувам и се покајувам за секој греф со кој сум излегувал од законот на љубовта. Исполни ме со Твојата сила, со Твојата љубов ти ја давам власта во мојот живот, се враќам во Твојата преградка, Татко мој небесен. Ја прифаќам Божијата волја, и го барам Царството Божио. Зборува и денеска низ мене. Нека секој твој збор, нека секој твое слово ги допре сите оние кои се жедни за твојата љубов. Те сакам, Господи Исусе Христе, и уште повеќе ќе те љубам. Денеска продолжуваме со Матеј 22, овде во Мавровската агора. Во Црквата Исусова. Во заедницата Исусова и одговарајќи Исус, пак им говореше во параболи. Видете, новиот завет, напишан на царскиот македонски јазик, кој не. Денеска преведен на современ македонски јазик. И стариот завет, напишан на хебрејски. Знаете, две книги кои се дојдени од семокниот Бог. И по сите интервенции, преводи, препеви, тоа се параболи. Тоа е духовен јазик. Исус вели зборовите што ви ги кажав. Се дух и живот. Татко мој зборува и низ мене. Ти прави ги делата. Те сакам, Господе Исусе Христе. Значи, ние зборуваме за две книги кои се напишани на духовен јазик. И Исус на едно место вели го молеше Бога, Отецот, да им го отвори умот, да ги разбираат писмата. Читајки го Стариот Завет, проучувајки го, а не доаѓајки кај Исуса да примат живот вечен, тие го распнаа Исуса. Дојде кај своите и своите не го принија. А читајки го Новиот Завет, тие се поделија, го поделија Исус во деноминации, во телесни читања на Библијата. Пишано е, телесниот човек не го разбира духовното. Затоа, кога ќе застанам пред семокниот Бог, кога ќе застанам пред ова слово кое е живо и може да оживее во тебе, ако ти му дозволиш на Исус и Отецот, односно, Отецот кој е во дух во Исус, да направат сокровиште во твоето срце и ти да почнеш да се усовршуваш во љубовта, да почнеш да ги љубиш сите, да почнеш да се покајуваш, да простуваш, да не осудуваш, да ја прифатиш Божијата волја. И одговарајки, Исус пак им говореше во параболи и рече, Царството Божио, Царството Небесно, прилега на еден цар. Царството прилега.
Види во молитвата Татко наш кој си на небесата, ние знаеме дека имаме Татко на небесата. И ние не се молиме веќе Боже, Господи, туку Отче, Татко, Татко. Да се свети името Твое, значи името Негово треба да се свети, да дојде царството Твое, Негово, да дојде царството Негово, да биде волјата Твоја. Значи царството небесно прилега на еден цар, на едно место Исус вели царството Божјо е во вас внатре. Ако му дозволите да се распламти пламенот на љубовта, ако му дозволите Исус да управува со вас, секоја ситуација што доаѓа да ја прифаќате и да действувате со љубов, да барате помош од Исуса. Царството небесно прилега на еден цар кој направи свадба за својот син. Ете, битен е тој однос. Однос. Маж, жена, татко, браќа, сестри, деца. Ние сме едно тело, едно семејство. И Семокниот Бог ни го раскажува тоа. Значи, свадба, Исус е младоженецот. Ние сме невестата, црквата. И ние треба да бидеме едно тело во Исус. Љубовно тело. Тело кое ги љуби сите. Тело кое живее духовно, надприродно. Црквата Исусова, која е поделена после читањето на Новиот Завет на деноминации. Затоа што луѓето сами, без да го разбираат, овој ангелски Божи јазик го толкуваат телесно. Библијата има два слоја. Првиот слој е приказната, телесен. Вториот слој е, како што рече, параболи. Исус им говореше о параболи. Зборува за духовниот свет. За да разбереме, ни повторува одредени работи на повеќе начини. Например, односот Исус е младоженецот, ние сме невестата. Значи, кога се спојувате со некого што го сакате, вие станувате едно тело. И ги испрати своите слуги, царот, да ги повикаат поканетите на свадба. Значи, во Стариот Завет тие беа поканети на свадба, а тие не сакаа да дојдат. Им даде 10 Божји заповеди и никој не можеше да ги исполни. Колеа се мачка, рипа, скока, се чистеа, се прочистува, го проучуваа Словото, како што вели Исус, а не сакате да дојдете кај мене, за да ви дадам живот вечен. Мислите Словото ќе ви даде живот вечен, а Словото без дух е убива. Духото животворува. Повторно, значи, тие не сакаат да дојдат на свадбата, да се соединат, да се вратат назад. Повторно испрати други слуги и им рече, кажете им на поканетите. Таткото небесен испрати слуги, ете, приготвив јадење. Да ја знаете, она парабола, метафора за блудниот син, го потрошил својот имот, нема што да јаде и се враќа кај својот татко. Паѓа на колена и вели, татко, погрешив пред тебе и пред небото. И тогаш таткото коле јунци, и овде сега се приготвени јунците мои, и се што е угоено, заклано, се е готово, се е готово, дојдете на свадбата. Ха, те сакам, Господи Исусе Христе, но како се доаѓа на свадбата? Тоа е добро прашање. Мнозина се поканети, сите се поканети, но малкумина се избрани. На свадбата се доаѓа кога ќе го оставиш стариот грешен човек, кога ќе се откажеш од себе си, од сатанското во тебе, и ќе му дозволиш на Исус да управува со тебе, и кога ти ќе победуваш со љубов, ќе го победуваш светот, затоа што веруваш дека Исус е твојот Господ и Спасител. Но тие го пренебрегнаа тоа, поканетите на свадбата, и си отидоа. Едни на нива, нивче си има си тераат земјата, врзани за земното, други по трговијата своја. Секој си има некоја своја работа. Не сака да се откаже, а Исус им вели, остави се земно и врви по мене. Но како се врви по Исус, тоа е добро прашање. Не е тоа дремење, не е чекање, не е констатација. Туку е активно движење. Станете да си одиме од овде во љубов, од нелјубов, во тоа што си ти од телесната природа, во љубов, од нелјубов, да се усовршиш во љубов, да му дозволиш Исус да се усоврши, и тогаш ти стануваш слово на своето сведоштво, како Исус те променил. И непријателите ќе ги правиш во пријатели, и ќе ги љубиш сите, како што Исус не љубеше. Останатите пак ги фатија неговите слуги, ги смеја и ги убија.
сите пророци се убиени што ги испрати небесниот татко до Исуса и на крајот Исус. Штом чу за тоа, царот се налути, испрати своја војска и ги погуби убиците и им го запали нивниот град. Дали да ги споредиме Содома и Гомара, слична приказна, ти кажува што ќе се случува во слика. Значи, ние велиме во огнено езеро, поминуваме низ огнот на љубовта, ги знае тоа ние тројца, што не сакаат да му се поклонат на Навуходоносор. Што не горат во печката за тоа што се љубов. Кога си љубов, ти гориш со пламенот на љубовта. Кога не си љубов, кога си не љубов, ти се горуваш во материја. Тогаш телесното е доминантно, а ти треба да го оставиш телесното. Твоето тело, тело душевно и тело телесно и тело духовно во Коринтијаните. Штом чу за тоа, царот се налуби, им го запали нивниот град, тогаш им рече на слугите своји, свадбата е готова, но поканетите не беа достојни. Дали сме достојни ние да зборуваме за ова слово? Дали сум јас достоен? Јован велеше, јас не сум достоен. Најголем од родените од жена, како што вели Исус, да му ги одврзам ни врвките од обувките негови. Знаете, во еден момент тој рече, ти ли си оној што треба да дојде? На Исус му вели, или друг да чекаме. Дали сме ние достојни да го зборуваме, дека го знаеме со гордост тоа слово? Или застануваме со трепет пред семокниот Бог и бараме Духот да не учи, се да ни објасни, отворено да ни каже за Отецот? Те сакам, Господе Исусе Христе, дали ние зборуваме во Своје име? Или Тој, Он зборува низ нас? Затоа одете по крстопатите, колку мина ќе најдете, поканете ги на свадба. Тоа се апостолите по новиот завет, тоа беше предходно стариот завет, сите пророци се убиени. И излегоа слугите по патиштата, прва почетна категорија слуга. Значи, го правиш тоа што ти го кажал, имаш едно што ти е кажано, заповед. Пред да добиеш вистинска заповед, да ја разбереш. Љуби го својот ближен, како самиот себе си. И ти секоја ситуација што доаѓа, треба да ја поминеш низ љуби го својот ближен како себе си. Тој што вика на тебе, тој што те колне, тој што те краде, тој што не те љуби, ти треба да го љубиш и да побараш помош од Исуса, ако немаш доволно љубов, ако те фаќаат демонските состојби, тоа што излегува од твоето срце. Исусе, дај ми сила да го љубам овој човек. И излегоа слугите по патиштата, значи слуга е тој што му служи на Исус, значи си се заветил, Исусе, тебе ти служам, за тебе, во тебе верувам, за тебе живеам, си ми го предал сето она што го имаш, твоето тело и душа, во негова собственост, промена на собственост, од собствена, односно сатанска, во Исусова собственост, и мојот дом, ги собраа сите што ги најдоа, и лоши и добри, и се наполни свадбениот дом со гости. Свадбениот дом, било која црква во деноминациите, или Исусовата црква, ако сте во Исусовата црква и заедница, која е духовна, не е телесна. Кога влезе царот да ги види гостите, Таткото Небесен забележа еден необлечен во свадбена облека. Знаете, овде се вели, облечете се во љубов. Ако не си облечен во љубов, ако не ги љубиш сите, ако не си им простил на сите, ако осудуваш, ако не си се покаял, ако не си ја прифатил Божијата волја, ако не си ја дал власта во твојот живот на Исуса, ти немаш свадбена облека, те сакам, Господе Исусе Христе. Па му рече на тој што немаше свадбена облека, пријателе, како влезе овде необлечен во свадбена облека? А тој молчеше. Видете, научете ова почетна позиција, застани пред семокниот татко. Татко, погрешив пред тебе и пред небото. Како се застанува пред Исус? Тоа постојано се обидувам да им го објаснам. Знаете, кога ќе застанеш ти пред ова слово, кое го напишал семокниот Бог, пред Исуса Христа, знаете, и кога ќе му предадеш се, ти едноставно се менуваш однатре, ако вистински му дозволиш да живее во твоето срце. Те сакам, Господи Исусе Христе. Тогаш царот им рече на слугите, врзете го, врзете му ги рацете и нозете, земете го и фрлете го во крајната темнина.
таму ќе биде плач и крцкање со заби. Тоа е слика кога ти ќе немаш љубов и ќе се представиш на свадбата. На судниот ден. Голи доаѓаме на овој свет. Тоа може сите да го разберат. Голи си заминуваме. Ако немаш љубовна облека, свадбена љубов облека, ако не си ги љубел сите, ако не си им простил на сите, ако си осудувал, ако не си се покаял, ако не си му дозволил на Исус да живе и да владае во твојот живот, да те обликува, ти ќе одиш во темнина, нема да имаш сила, ќе биде плач и крцкање со заби, нема да ти биде пријатно. Зашто мнозина се повикани, мнозина, а малкумина се избрани. Господе Исусе Христе, ете пред тебе стојам, коленичам, дојди во мојот живот и помогни ми, обликувај ме во твојата љубов. Тогаш фарисеите отидоа и се советуваа како да го фатат во некој збор. Фарисеи, садукеи, писмозданци, оние кои го распнаа Исуса, оние кои го проучуваат Словото, оние кои го знаат Словото, го цитираат, декламираат, брборат, глаголат, рикаат молитви, рикаат на сет глас, а не го примиле Исуса во своето срце. Беше една сотрудничка од предходна заедница, дојде кај нас, ја примивме. Кога ќе излезат од таа заедница, се како разулавени, о, со саат изборат молитви, викаат, се молат, исцелуваат. Знаете, сето она што може да се подреди под гордост. Гордост. Гордоста е греф. Знаете, понизете се пред Господа и тој ќе ве подигне. И се како да ја кажам, зема се моли 15 минути, па уште еднаш влегува се моли, па уште еднаш, како Господ да не ја слушнал таткото небе, се уште стопати. Како да ја кажам, и таа самата ми вели, леле, колку се понизни, рече овие, во групава, сотрудници, пријатели Исусови, со кои се молиме. Затоа што дозволиле Исус да влезе во нивното срце, во твоето срце, во моето срце. И ги испраќа кај него своите ученици да го фатат во збор, заедно со некои иродовци кои му говореа, учителе, знаеме дека си вистинит. Пазете, знаат тие дека има нешто. На вистина ги учиш луѓето на патот Божи. Они го знаат тоа, го распнуваат. И не се плашиш од никого. Зашто не гледаш кој е кој. Затоа, кажи ни што мислиш. Што мислиш? Треба ли да се дава данок на царот или не? И се ние доаѓаме до властите. Или властите во Македонија. Крадат, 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 сребролюбие. Го продадоа народот, променија име, знам, идентитет, јазик. Двојазичност. Те сакам, Господи Исусе Христе. И луѓето се соблазнуваат, ги колнат, ги мразат. Една сестра барем признава, не можам да им простам на непријателите на Македонија. Признава во молитвите. Затоа кажи ни што мислиш, треба ли да се дава данок на царот или не? Исус го прозре лукавството нивно и рече, што ме искушувате, лицемери? Покажете ми ја даночната пара, тие му донесо еден денари и им рече, чиј е овој лик и надпис? Тие одговорија на царот. Тогаш им рече, подајте го царевото на царот. Кој е царот, е добро прашање. Божиото на Бога. Царот и кнезот на овој свет е сатаната. Два типа на луѓе има, постојано го повторувам тоа, за да разберете. Синови човечки или синови сатански, тие што се без Исус, и синови Божии, тие што се со Исус. Втората категорија се малкумина, многу малку. Не се ни во црквите, ни во поделените заедници. На прстите се бројат. Знаете, те сакам, Господи Исусе Христе, подајте го царевото на царот, Божиото на Бога. А ти ќе му подаваш ли на царот или само на Бога? Прашај го Исуса, кога тој ќе те води, овие слова ќе оживеат во твоето срце и ќе имаш верба и ќе речеш во името на Господ Исус Христос, бегај од мене, Сатано, во името Исусово, сега и овде, крвта Исусова е врз мене, силата Исусова, те сакам, Господ Исусе Христе, мир вам до Божиот Царство Небесно, амин.
И штом го чуја тоа, тие се восхитија. Го оставија Исуса и се отидоа. Во истиот ден пристапија кон него садукеите, други, кои велат дека нема воскресение и го прашаа: «Учителе, Мојсеј и рече», цитираат, «ако умре некој без деца, тогаш брат му нека ја земе жената негова. Нека му подигне потомство на својот брат». И тој зборува за телесно за жена, за душа, за црква, за заедница, за држава. На повеќе слоја, во парабола, кај нас имаше седуммина браќа, првиот се ожени и умре. Па бидејќи немаше пород, ја остави жената, односно заедницата, своја на брата си. Исто така направи и вториот и третиот, се до седмиот. Никој не остава плод. А по нив сите умре и жената, и црквата, и заедницата. Дали е тоа Стариот Завет? Дали се деноминацијските цркви кои се несомнено мртви? При воскресението на кого од седумината ќе биде таа жена, бидејќи со сите живеела? Би требало да е на Исус, нели? Исус е младоженецот, ние сме невестата. Видете зашто размислуваат, чија е црквата? Чија е заедницата? На Мартин Лутер Кинг, на Свети Климент, на папата, на владиката, на оджата, на гуру учениците? Чија е заедницата? Кој создал се? Он ви дава живот. Отецот со Исус, здив и се. Се е од него и за него создадено. Исус им одговори и рече: «Се лажете, зашто не ги познавате писмата, ниту силата Божја». Пази, им вели на садукеите, на фарисеите, на писмознанците. Ним им вели, тие го искушуваат: «Не ги знаете писмата, ниту силата». Значи, дошол да го проповеда Евангелието во сила, во дух, не во својот човечки телесен ум кој нози во поделби и слово кој убива, зашто при воскресението луѓето ниту се женат, ниту се мажат, воскресение, туку се како ангели на небесата, се враќате од падната природа, демони на Сатанас, па луѓе се враќате во ангели на небесата, ако се облечете, ако ја живеете Исусовата љубов. Слава ти, Господе Исусе Христе. А за воскресението на мртвите не сте ли читале што ви рекол Бог, велејки: «Јас сум Бог Аврамов», им кажува од Стариот Завет, «Бог Исаков, Бог Јаковов, Бог Отецот, не е Бог на мртвите, туку на живите, на живите. Остави ги мртвите да ги погребуваат своите мртовци. Телото без дух е мртво. Црквата без дух е мртва. Се е мртво. Словото без дух убива. Духот е тој што оживува. Телото ништо не помага». И народот, слушајќи го тоа, се восхитуваше на неговата наука. Тоа не е негова, туку од Отецот. Исус не изговори ни еден збор од себе. Ни едно дело не направи во свое име. Отецот ги вршеше делата. Кога фарисеите слушнаа дека ги замолчи садукеите, се собраа заедно, еден од нив, законник, искушувајќи го, запраша и рече. Постојано тие го искушуваат. Знаете, го читаат словот и го распнаа Исус: «Учителе, која заповед е најголема во законот?» Нели е чудно? Бог ти дал слово, си го проучувал, си бил избран, а ти да го распнеш и да не го разбираш. Дали тоа писмо треба понатаму да се чита? Без дух. Дали е чудно од ова слово да се поделат толку црковни заедници, сите со своја теорија и замисла? Дали тоа ова слово е веродостојно? Не ако го читаш телесно, но ако духот на Исус ти покаже што е широчина, длабочина и височина, а ако се откажеш од сатаната, односно од себе си, и му ја дадеш власта на Исус, он да управува со тебе, ја прифатиш Божијата волја, тогаш духот ќе ти објасни, ќе те учи. Исус им одговори: «Возлюби го Господа, Отецот наш, својот Бог, со сето свое срце, со сета своја душа, со сиот свој разум. Тоа е првата и најголема заповед.
da li možeš da go vozljubiš, tatko, to nevesim da peš, tatko moj nevesen, se vraćam pak kaj tebe, da li go baraš carstvo to Božje i sakaš da se vratiš gore. Втората е слична на неа, возлюби го својот ближен како себе си. Возлюби го својот ближен како себе си. Имаш ли доволно сили да го љубиш, ако немаш, повикај го Исуса да дојде во твоето срце. И тогаш ќе ја облечеш свадбената облека и ќе бидеш достоен за свадбата. Предходно треба да се откажеш од себе си, од сатанското. Да им простиш на сите, никого да не осудуваш, да се покаеш за себе и за гревовите на твоите предци, да ја прифатиш Божијата волја и да го бараш Царството Божјо, те сакам, Господи Исусе Христе. На тие две заповеди се држи целиот закон и пророците. Люби го, возлюби го својот ближен како себе си. На друго место Исус вели да се љубите како што јас ве возлюбив. И кога се собраа фарисеите, Исус ги праша: што мислите за Христос, чиј син е тој? Му одговорија Давидов. Еве сега телесно читање на Библијата. Им рече, како тогаш Давид, преку духот го нарече Господ, велејки му рече Господ на мојот Господ. Значи, цитира што зборувал Давид. Седи од мојата десна страна, дорека не ги положам непријателите твои во подножјето на нозете твои. Значи, Давид му вели Господ на мојот Господ. Ако е Давид, Исус е син Давидов, како тој му вели на Исус Господ, односно на всемогниот Бог. И така, ако Давид го нарече Господ, како тогаш може тој да му е син? Видете, телесно ќе размислувате. Исус е слезен на земјата, избран е еден сад израелците, направен е завет со нив, ковчегот на заветот. Тие го распнаа Исуса. Дела 15.14, значи израелци се сите оние кои имаат завет со Бог. Потоа велики изберам народ кој ќе го прослави моето име. И потоа апостол Павле го сонува македонецот и потоа избира друг сад, македонците, кои го повикуваат Исус. Израелци и македонци, две категории. Едните имаат завет со Бог, другите го повикуваат Исуса. Како тогаш може тој на Давид да му е син? И тие кога мислат дека тие се избран народ. Избран сад се точно, но тоа е категорија. Затоа на друго место вели сатанската синагога. Евреи кои велат дека се евреи, а не се. Евреин. Евреин, израелец. Е човек кој има завет со всемогниот Бог. Но тоа е веќе мината категорија. Втората категорија е. Тие велат целиот Израел, тие што имаат завет, да, сега имаш нов завет, тоа се македонците. И цела Македонија ќе биде спасена, ако го читате буквално. Сите оние што ќе го примат Исус во своето срце и ќе му дозволат Он да те учи, Исус да те обликува, Исус да ти покаже, Исус да ти даде сила да ги љубиш сите, да им простиш на сите, никого да не осудиш, да се покаеш за секој грев и да ја прифатиш Божјата волја со полна радост на Христовата зрелост и смирнение. И никој не можеше да му одговори ниту збор. Од тој ден никој веќе не се осмели да го праша: те сакам, Господи Исусе Христе, те љубам и уште повеќе те љубам. Мир вам до Божјиот царство небесно. Поканети сте на свадбата, но нема да ве примат, нема да влезете внатре, ако ја немате свадбената облека, односно ако не сте облечени во Исусовата љубов. За да се облечете во Исусовата љубов, треба да застанете пред всемогниот Бог, да се покаете, да побарате прошка, да ја прифатите Божјата волја, никого да не осудите, да им простите на сите, да се откажете од сатаната, од својата грешна природа и да го барате Царството Божјо. Те сакам, Господе Исусе Христе, тоа е процес, не се случува во еден ден, не е само декларативно, ти треба да научиш да чекориш во љубовта. Амин! Те сакам, Господе Исусе Христе, сите оние што имаат потреба од исцелување, да кажат: Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми, покажи ми што да покајам, што да направам,
да бидам исцелен, да бидам син или керка Божја. Те сакам, Господи Исусе Христе. Амин, до Божјо царство небесно. Амин. Таму горе, небеса, царство Божјо ме чека. Дивко пеат ангели, љубов Божја се точи. Љуби сине, не собирај, љуби прости, победувај. Божја воља прифати, ке ти служат ангели, и ке појдам в небеса, душа моја Христова. Таму одам другоре, Христе Боже,